Добровечер, Вести во 18. Часот, уште еден шок, почина уште две новороденчиња на детската клиника. Причина за смртта на новороденчињата биле вродени аномалии, тврдат од клиниката. Во изминатите 10 дена почина уште 4 новороденчиња, 7 месечно бебе како и 2 и пол годишно дете. 4-месечното бебе на клиниката за детски болести не успеа да се избори со респираторната инфекција. Бебето почина на клиниката која од самото раѓање било со аномалии, потврдуваат од клиниката за детски болести. Тој синдром е тежок. Белите дробови се начините тој и застегнување на срцето, и на белите дробови, оклоп се и други малформации, што фактички инфекциите се тие кои што ги носат овие деца. Неколку часа подоцна почина уште едно новороденче на оваа клиника. Исто со аномалии. Педиатрите и гинеколозите објаснуваат дека трендот на предвремено родени деца е во светски рамки. Најчесто причините се инфекциите, стресот и генетските предиспозиции. Новата интензивна најскоро ќе се пушти, значи треба некои технички процедури кои што треба да се завршат за да биде пуштена, така да ја од која сум дојдена на оваа функција, значи инсистирам да колку што може побрзо се завршат тие процедури за да можеме да ја пуштиме. За 2 до 3 недели се надевам дека ќе ја користиме новата интензивна. За помалку од 10 дена починаа 7 деца. Ваквата состојба алармираше за состојбата на неотворената нова интензивна нега на клиниката за детски болести. Директорката Ставрич рече дека наскоро треба да заврши техничкиот преглед. Кога и ќе се пушти овој одел, се уште се чекаат резултатите од обдукцијата на 2-годишното девојче од Охрид, кое почина пред 3 дена. На кои семејства им следува бесплатен одмор? Од понеделник, судовите со ново работно време. На првиот ден по одморите, собранието ја почна работата со Комисијата за надзор над работата на безбедносните служби, но седницата беше затворена за јавноста. Владеачките пратеници побараат детални информации за случувањата од 27 април и упадот во собранието. Детали за крававите настани на 27 април во собранието и за дипломатскиот скандал со Србија. Побарале пратениците од власта на денешната Собраниска комисија за надзор на работата на УБК и на Агенцијата за разузнавање. Извештаите за работата ги презентираа лично директорите на овие две институции, Горан Николовски и Зоран Иванов, но зад затворени врати. Председателот на комисијата Велјановски ја затвори дебатата за јавност, поради класифицираните информации содржани во документите, означени како државна тајна. Побаравме и дополнителни информации од директорите на институциите по однос и на настаните од 27-ми оваа година, меѓутоа и со најновите случувања поврзани со Српската амбасада и инволвираноста на лица вработени во Агенцијата за разузнавање, да ни достават информации за евентуални причини, конверзации, контакти и се она што е од интерес Република Македонија во градењето на добрососедските односи и меѓународното позиционирање да има аргументи за издржана политика, а не на политика заснована на дезинформации и клевети. Мнозинството, како што посочи Ременски, препознале злоупотреба на службите за политички цели, поради што останале воздржани при гласањето на извештаите. Добивме информации дека во тек е истрага по однос на настаните од 27-ми, дека дел од информациите не можат од оправдани причини да бидат доставени, зашто имаме разбирање, меѓутоа бараме се она што е неповрзано со истрагата, а е инволвираност на вработени во институциите, да биде доставено како информација до членовите на комисијата. Со денешната комисиска седница започна работата на собранието по годишните одмори. Првата пленарна седница е закажана за в понеделник, 4 септември.
Законот за употреба на албанскиот јазик кој е доставен во собранието ќе се најде пред пратениците на 13 септември, изјави денеска вице-премиерот Бујар Османи. Тој изјави дека го реактивирал комитетот за евроинтеграција, најави санкции кон институциите кои нема навреме да ги спроведат реформите од планот 369. Дел од институциите, рече Османи, доцна со реформите. Доцнење има и во другите ресори. Министерството за внатрешни работи, на пример, има реализирано повеќето од мерки предвидени за во нивниот ресор. Како што е формирање, едно од ниве формирање на преговарачкиот тим за статусниот договор за Frontex. Меѓутоа, се уште ја нема започнато подготовката на новиот предлог закон за заштита на сведоци, каде се уште ја договараат ингеренцијата и поделбата на обврските со Министерството за правда. Доцнење има кај институциите кои што се надвор од ингеренциите на владата, како што е собранието, каде што се уште немаме инклузивна дискусија за избор на модел за реформа на системот за следење на комуникациите, а собранието, например, доцни во изборот на член на Уставниот суд на кого му престанува мандатот. Очекуваме и повекуваме сите политички партии да гласаат позитивно за овој закон, бидејќи сметам дека така на најдобар начин ќе направиме големо унапредување во делот на рамковниот договор кој што е одобрен и потпишан од сите политички партии, меѓутоа и ќе покажеме волја за соживот и прифаќање на различни. Колку пари од буџетот земале странските компании? Договорите ќе се стават на увид на јавноста. Важно е и за Грција да го препознае новиот момент во Македонија и да го поддржи, изјави денеска министерот за надворешни Никола Димитров пред утрешната посета на шефот на грчката дипломатија Никос Кодзијас на Скопје. Членството во НАТО и ЕУ е најдобриот начин за стабилизирање на Македонија и на регионот во тие напори. Македонија има целосна поддршка од САД и од Германија. Владата е подготвена да прифати покана за НАТО и со привремената референца согласно времената спогодба, вели министерот за надворешни работи Никола Димитров на денешната конференција Македонија кон целосно членство во НАТО. Димитров сепак вели кога Македонија ќе стане членка на Алијансата не зависи само од нас и токму во таа насока се напорите на македонската дипломатија. Да се надминат пречките и да се создаваат пријателства, за да се реши спорот за името, кое стои како препрека за членство во НАТО. Димитров вели важно е да се воспостави отворена релација и да се гради доверба со Грција. Убеден сум дека со упорност и со отвореност, со пораката дека и за Грција е важно Македонија да успее, и за Грција е важно да има еден сосед стабилен, просперитетен, иден сојузник, член е во Европската унија, член е во НАТО, има многу важна геостратешка позиција во регионот и мислам дека може да игра важна улога во зацврстувањето и буткањето на целиот регион на Балканот напред и ќе продолжам да ја испраќам таа порака. Мислам дека е многу важно и за Грција да го препознае новиот момент во Република Македонија и да го поддржи. Се чувствува новата енергија, но тука се и предизвиците кои стојат пред Македонија, вели американскиот амбасадор Джес Бели. Необходно е да се оди напред со демократските реформи, да се инвестира во модернизација на армијата и да се градат посилни врски со соседите, вели амбасадорот. Сојузниците на НАТО потврдија заложбата да упатат покана за членство на НАТО, што Македонија и Грција најдат заемно прифатливо решение за прашањето на името. Никој нема илузии дека ова ќе се случи преку ноќ, меѓутоа како што подпредседателот Пенс не потсети во Подгорица, ова е историски момент за постигнување напредок во регионот. Ве потикнуваме да го искористите овој момент. САД заедно со други ваши пријатели може да ви помогне и вам и на Грција во напорите за постигнување на решение. И Германија подготвена да помогне во напорите на Македонија за полноправно членство во Алијансата. Членството на НАТО на Македонија и дава јасна евроатланска перспектива. Членството на во НАТО на земјата ќе и даде една ќе ја овозможи да дејства во
една безбедна средина за да може да се посвети на реформската агенда која и предстои во идните години. Ваквите процеси на промена и трансформација бараат многу храброст и сила. Димитров од конференцијата најави интензивна работа на реформите, зголемување на буџетот за одбраната и за 20% зголемување на учеството на македонските војници во мировните мисии на НАТО, како чекор повеќе да се заслужи приемот во Алијансата. Инаку шефот на грчката дипломатија Никос Кодзијас утре во Скопје ќе има средби со државниот врв, со шефот на дипломатијата Димитров ќе одржат и заедничка изјава за медиумите. Грчкото МНР соопшти дека Кодзијас потоа ќе биде примен од претседателот Ѓорги Иванов, претседателот на владата Зоран Заев и заменик премиерот одговорен за односи со ЕУ Бујар Османи, а ќе се сретни со представници на парламентарните партии. Македонското друштво Илинден со седиште во Тирана испратило барање до шефот на албанската држава Илир Мета, Албанија, да ја признае Република Македонија под уставното име. Аргументите се дека 133 држави, значи го признаваат Република Македонија, значи под уставно име, и значи неколку значи држави што се во Советот значи за безбедност, значи исто значи го признаваат Република Македонија ално име, и би било значи, многу убаво и Република Албанија да го стори тоа, бидејќи во Албанија значи, има значи, македонско малцинство, и македонското малцинство во Албанија е поврзано со, значи, со уставното име на Република Македонија. Очекуваме за позитивен значи, одговор, а можда и да се отвори значи, поширока значи, дебата. Пет судии пред разрешување судскиот совет ке чека мислење од антикорупцијска. Колку пари од буџетот земале странските компании? Договорите ке бидат ставени на увид на јавноста. Владата вчера одлучи да ги декласифицира договорите за државна помош со странските инвеститори. Ке се подготвува и анализа за бенефитот од странските инвестиции, која наскоро ке биде јавно соопштена. Владата на вчерашната 25-та седница ја донесе одлуката да се покрене постапка за декласификација на класифицираните информации и договори за доделување на државна помош, склучени помеѓу владата на РМ и компаниите странски инвеститори. Дополнително на ова, на седницата исто така се задолжија Агенцијата за странски инвестиции и техничко-развојните индустријски зони, како и сите други министерства и државни органи кои што се создавачи на вакви информации, истите да бидат декласифицирани. Премиерот Зоран Заев и вице-премиерот за економски прашања Кучо Ангјушев денеска оствариле средба со генералниот директор на General Electric за Југоисточна Европа Гаетано Масара. Представниците на General Electric посочиле дека постои голем интерес за инвестиции во енергетиката во Македонија и изразиле позитивни очекувања во однос на иницијативата за нов закон за енергетика. Премиерот Заев соопштил дека владата интензивно работи на воспоставување на стабилна бизнис инвестициона клима, која што ќе гарантира сигурноста и стабилноста на странските инвестиции, и меѓу другото ги истакнал како многу важни капиталните инвестиции што државата планира да ги спроведе во енергетскиот сектор со цел да ја намали енергетската зависност на државата преку зголемено домашно производство на електрична енергија, за што ќе се искористат сите природни потенцијални ресурси што ги поседува земјата, но ќе бидат ставени во целосна функција и сите домашни производствени енергетски капацитети. На средбата било посочено дека соработката во иднина ќе се интензивира и дека во земјата се чувствуваат услови и подобрена бизнис клима како важен предуслов за ваков тип на соработка. Владата на Социјалдемократскиот сојуз проведува катастрофална економска политика со секој свој нов чекор. Власта ја турка државата кон зголемување на невработеноста и банкрот, велат изјавија денеска од ВМРО ДПМН. Декласифицирањето и објавувањето на субвенции кои се даваат на инвеститорите во отсутство на проекти и нови домашни или странски инвестиции со кои би можела да се пофали новата млада е наменет единствено како предизборна внатреполитичка пропаганда. Социјалдемократскиот сојуз во пресрет на локалните избори
ќе предизвика несигурност и незадоволство кај постоечките инвеститори, приматели на субвенции, ќе намали конкурентноста во однос на другите држави и ќе одврати многу странски инвеститори да инвестираат во Република Македонија. Наместо во Македонија, земја на инвестирање ќе бидат соседните Бугарија, Србија, Албанија, па и Романија, Турција, Унгарија и Чешка. Претеничките групи во Собранието дадат поддршка за измените на законот со кој ќе се овозможи пролонгирање на рокот за легализација на дивоградбите со цел, како што велат од СДСМ, да им се излезе во пресрет на илјадници граѓани кои досега поради различни причини не можеле навреме да аплицираат за легализација на нивните објекти. Тоа значи дека сите граѓани кои претходно не успеале да поднесат барање за легализација, сега тоа свое право да можат да го остварат во дополнителен рок, сметано од 1 јануари до 31 декември 2018 година. Дополнително ќе следуваат и нови 6 месеци, сметано од 1 јануари до 30 јуни 2018 година, за сите граѓани кои со претходните барања не ја обезбедиле необходната документација, да стекнат право во овој дополнителен рок да поднесат нови барања за легализација со комплетна документација. Поранишниот генерален секретар на владата Кирил Божиновски денеска во писмена изјава ги демантира тврдењата на актуелниот генерален секретар Драги Рашковски, посочувајќи дека во периодот од 2010-та па се до 2017-та година професионално, чесно и посветено извршувал функцијата, почитувајќи ги законските процедури и постапки. Во изјавата тврдењата на Рашковски, Божиновски ги нарекува невистини лаги и потенцира дека е неосновано обвинуван, посочувајќи на факти како што стои базирани на законот. Генералниот секретар на владата Драги Рашковски вчера најави дека ќе поднесе кривична пријава против Божиновски поради тоа што дел од јавната администрација земала плата и без да оди на работа. Семејствата со вкупни приходи до 22.000 динари ќе може да аплицираат за бесплатен субвенциониран 5-дневен престој во одморалиштата во Земјава до 15. септември. Субвенции за годишен одмор за работниците со ниски примања. Владата ќе прати 4.000 луѓе кои први ќе аплицираат во Министерството за економија најдоцна до 15. септември. Врз основа на ребалансот на буџетот на Република Македонија, во програмата на Министерството за економија се обезбедени средства во износ од 60 милиони денари. Одморот ќе биде организиран во нашите туристички центри, надвор од местото на живење на подносителот на барањето во период не повеќе од 5 дена. Потврдите ќе ги издава Министерството за економија во принципот прв дојде, прв услужен. Ваучерите се во износ од 15.000 денари и важат само за туристички центри во Македонија. Во името на Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот, што предводам, ги охрабрувам домашните сместувачки туристички капацитети, менаџерите на хотелите и на мотелите, во што е можно поголем број да се пријават на јавниот повик, кој ќе биде распишен во дневните вестници и на веб страната на Министерството за економија. Таму ќе може да ги најдат и сите подетални информации за начинот на користење на средствата и за текот на реализација на самата програма. Од владата вела дека оваа мерка ќе придонесе да се актуализира домашните туристички центри со цел да им се пружи поголемо внимание на домашните угостители. Министерството за информатичко општество и администрација и ИДЕАС ДЕПО со финансија од Агенцијата на САД за меѓународен развој почнуваат тригодишен проект за подобрување на ефикасноста на инспекциските служби. Министерот Манчевски изјави дека инспекциските служби не се само за полнење на буџетот. Проектот за модернизација на инспекциските служби е еден од клучните фактори, клучните делови во функционалната анализа на јавната администрација, кој што Министерството за информатичко општество и администрација ќе ги спроведува во следниот период. Оваа функционална анализа треба да не доведе до вистинските одговори до најчесто поставуваните прашања. Колку луѓе има, каде треба да одат и со што располагаме. Проектот за модернизацијата на инспекциските служби особено е важен за да можеме точно да знаеме во кои делови одредени инспекторати може би се препоклопуваат со своите ингеренции и каде можеме да го подобриме нивното влијание и нивната работа. Over the next three years, во наредните три години
проектот на USAID за модернизирање на инспекцијските служби и Министерството заедно ќе соработуваат за во насока на рационализирање на регулаторната обкружување, зголемување на ефикасноста на инспекцијските служби и понатамошно наградување на знаењето и капацитетите на инспекторите. Пет суди од нив двајца од кривичниот суд се пред разрешување, но сепак судскиот совет ке го чека мислењето на антикорупцијската комисија дали нивното разрешување може да се случи пред локалните избори. Председателот на судскиот совет Зоран Караджовски гласал против одземањето на имунитетот на петмината суди од управниот суд. Вели дека причината за тоа е уставното начело во кое се вели дека за искажано мислење и донесување на судска одлука судијата не може да биде повикан на одговорност. Караджовски истакна дека судиите за кои советот пред две недели донесе одлука за одземање на имунитетот имаат право и натаму да извршуваат судиската функција. Се уште Основен суд Скопје Советот за оценка се нема произнесено за целиот предмет, дали евентуално ќе го врати на доработка, ќе го одбие, дали ќе го одобри, тоа е работа на судот по утврдување на фактичката состојба од списите во предметот и фактите што ги има, доколку биде одобрено обвинителниот акт, тогаш согласно законот за кривична постапка ќе има основано сомнение дека е извршено кривично дело и предметот ќе оди кај судички совет. Неофицијално станува збор за петмина суди осомничени за злоупотреба на службената положба во предметот Титаник 2 на СЈО. Разрешување од судиската функција им се заканува и на уште пет суди. Од судскиот совет велат дека чекаат мислење од антикорупцијска дали постапката за нив да ја почнат пред или по локалните избори. Веќе е испратено во текот на вчерашниот ден мислење до Државна комисија за спречување на корупцијата и за изборот на суди и председатели на судови. Едно мислење побаравме со друг допис и за овие постапки и додека да пристигне мислењето од седницата на Државната комисија за спречување на корупцијата, ние нема да постапуваме затоа што по евентуална пријава би можеле да сносиме прекршочна одговорност. Советот на денешната седница која беше затворена за јавност донесе одлука од понеделник работното време на судовите да биде од 7:30 до 15:30 часот. Индустријското производство во јули годинава во однос на јули минатата е помало за 2,2% во периодот јануари-јули 2017-та, во споредба со истиот период лани пак е поголема за 0,7%, соопшти денеска Државниот завод за статистика. Гледано по сектори, индустријското производство во секторот рударство и вадење на камен во јули бележи опадење од 3,4%. Во секторот преработувачка индустрија од 2,6%, а во секторот снабдување со електрична енергија, газ, парија и климатизација има порас од 2,1%. Намалувањето во секторот преработувачка индустрија е резултат пред се на намаленото производство во производството на облека на метали, на фабрикувани метални производи, освен машини и опрема и производството на машини и уреди. Според главните индустријски групи, производството во јули 2017-та во однос на јули лани бележи пораст кај енергија за 0,9% и нетрајни производи за широка потрошувачка за 1,4%, додека опаѓање има кај интермедијарни производи, освен енергија за 5,6%, капитални производи за 2,5% и трајни производи за широка потрошувачка за 14,2%. Телекомуникацијскиот оператор ВИП обележува 10 години од почетокот на работењето на македонскиот пазар. Раководството на компанијата денеска истакна дека ВИП има над 1.200.000 корисници. ВИП прерасна во компанија, односно во бренд, кој што денеска обслужува 1.200.000 корисници, што е најголемиот оператор во Република Македонија, на најсовремена 4G мрежа. Ние сме посветени понатаму на модуто повеќе за вас и продолжуваме да ги креираме најдобрите понуди во мобилната и во фиксната телефонија. Како обществено одговорен граѓанин, исто така сме тука да ги поддржиме активностите на македонскиот спорт, на македонската култура, на македонското образование и ние секогаш ќе бидеме тука за нашето заедница.
ураганот Харви не стивнува. Вечерва се очекува да удри во Луизијана, каде жителите токму вчера одбележаа 12 години од ураганот Катрина. Лошите спомени одново се вратија, велат жителите кои се подготвуваат за новите поплави. Ситуацијата останува критична и во Хјустон, иако Харви го напушта Тексас. Харви се уште пустоши, а веќе го урна рекордот според наврна дожд во историјата на САД. За 4 дена наврнале 130 сантиметри дожд на метар квадратен, а поплавената област зафатила површина на 15 њујоршки Менхетена. Беше ужасно. Водата стаса до вториот кат и веќе немавме каде. Се разбуди во огромна река. Загуби все, целата куќа. Сега останува само да чекаме и да се молиме. Харви вечерва треба да ја погоди Луизијана, каде што вчера беше одбележана горчливата годишнина од ураганот Катрина, кој однесе 1800 животи. Се чувствувам исто како пред 12 години. Зашто пак ни се случува истото? Толку пари дадовме за Катрин, а сега се подготвуваме на ист начин. До сега се спасени 13.000 луѓе, повеќе 10.000 се евакуирани. Во Хјустон е прогласен полициски час во текот на целата ноќ, за да се спречат зачестените кражби во поплавените населби. Бројот на жртви надмина 20, меѓу кои 6 жено семејство и полицаец. За жал, во ноќта го загубивме водникот Перес. Тој се удави додека возеше низ подвозникот во Хјустон. Но животот во Хјустон продолжува. Американка која го загуби домот и во последен момент беше спасена од стихијата, на свет донесе девојче. Советот за безбедност на Обединетите нации остро го осуди лансирањето на севернокорејските од проектил и повара од Пјонгјанг да ги запре програмите за развој на балистички ракети и нуклеарно вооружување. Највисокото тело на Обединетите нации синоќа потезите на Пјонгјанг ги нарече скандалозни, кои намерно го подкопуваат мирот и стабилноста во регионот. Советот за безбедност ја повика Северна Кореја да преземе директни и конкретни чекори за намалување на тензиите на Корејскиот полуостров и пошироко. Северна Кореја вчера потврди дека лансирала ракета која го пресече небото над островот Хокаидо и ртот Еримо долж однапред одредена патека и точно ја погоди целта во северниот дел на Тихиот океан. Севернокорејската агенција ја пренесе изјавата на лидерот Ким Јонг Кун, според кого и во иднина ќе има лансирање на балистички ракети во кои мета ќе биде Тихиот океан. Над 100.000 членови на безбедносните сили од денеска се ангажирани за заштита на верниците кои ќе учествуваат во овогодинешното поклонение во Мека. Оваа година на ова свето место се очекуваат да пристистуваат повеќе од 2 милиони аџии од целиот свет. Посебни мерки за безбедност се воведени на влезовите на Мека, Медина, на другите свети места во земјата, како и на летувалиштата и на пристаништата. На Џилакот во 2015-та загинаат 2300 лица. Според Дебарското муфтиство, 1200 муслимански верници од Македонија годинава се заминати во Мека во Саудиска Арабија. Државјаните на Канада ќе можат од 31 август во своите пасоши под нивните имиња во рубриката пол да впишат X и така да не се вбројат меѓу мажи или жени. Канадските власти овој потек го најавија минатата недела, нагласувајќи дека X ќе го олесни вадењето на документи за лицата кои не се идентификуваат како припадници на женскиот или пак на машкиот пол, а самата ознака ќе се применува и на документите кои се издаваат на телата за миграција, бегалци и државјанства на Канада. Во прашање е нов чекор на либералната власт во Канада, која настојува да го заштити правото на канадјаните да се изјаснуваат како што сакаат во однос на прашањето на нивниот пол. Десетиците шумски пожари кои нанесоа сериозни штети на грчкиот остров Закинтос биле подметнати, изјави грчкиот министер за јавен ред и цивилна заштита Никос Тоскас. Според Тоска, симптоматично е што пожарите избиле токму на места на кои има интерес за изградба на хотели.
На закинтост годинава избија 84 пожари, а 22 пожари се евидентирани дека избиле во исто време. Грчкиот министер за јавен ред и цивилна заштита изјави дека пилотите на хеликоптерите кои учествувале во гаснењето на пожарите забележале лица кои се обидуваат да запалат оган. 1000 хектари шума се уништени од огнените стихии на закинтос. Пожарите биле подметнати. Во крај на крајот од овој дневник потсетување на денешните настани. Колку пари од буџетот земале странските компании? Договорите ќе се стават на увид на јавноста. Османи го реактивира Комитетот за евроинтеграција. Дел од институциите доцнат со реформите. Членството во НАТО не зависи само од нас. Важно е Грција да го препознае новиот момент. Димитров пред посетата на Кодзијас. 5 судии пред разрешување. Судскиот совет ке чека мислење од антикорупцијска. Уште еден шок. Починаа уште две новороденчиња. Маш, жена или икс. Нова графа во канадските пасоши. Та толку во овие вести. Благодарам што не следевте, пријатели.